Хело на сите, денеска само што дознав еден интересен факт, што можеби некој ќе го интересира, можеби не, но тоа е за бугарскиот чадор. И некој ако ви подари бугарски чадор, пазете се, можеби е полн со рицин и сака да ве отруе. И ова не е бугарофобија, ова е вистина, затоа што во 1978 Тодор Живков не сакал некој новинар, бугарски новинар, да кажува за вистината за комунизмот, што се дешава во Бугарија, и заедно со КГБ соработувале да го убијат. И тие направиле чадор кој има внатре пелета со отров од рицин. И некој од КГБ агентите отишол, заедно со соработка со бугарското КГБ, во Англија и го убил тој новинар после 4 дена и се открила пелета и во него имало рицин. А рицин, ако не знаете, најотровниот отров што е познат на човекот и мислам дека се користеше дури во убиството на, како се викаше таа серија со хемичарот што станува, Breaking Bad. И он објаснуваше за рицин, мислам дека се користеше во последната епизода за убиството на таа жената. И многу интересно е како им текнува на луѓето и што сѐ не им текнува. И тоа е сѐ што сакав да кажам. Поздрав.